Еве на назад гостина Татјана Стојановска од Независни за Карпош. Госпоѓо Стојановска, добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро, драго ми е за поканата и можноста да презентираме што ние имаме ставови во однос на оваа тема. Така, имате забелешки генерално кажано на деталниот урбанистички план, а само како најава, нови 8 згради ќе се градат на просторот на поранешната фабрика Алумина во Скопско Тафталиќе во општина Карпош, од кои 6 се предвидени со висина од 9 до 14 ката, поправете ме ако сгрешам, и 2 се висококатници кули од 34, односно 35. Плюс 34. Кои се вашите главни забелешки во однос на новиот детален урбанистички план? Вака, јас би сакала еден вовед да направам. Значи, јас лично потикнувам од овој детален урбанистички план, целосен, тоа е детален урбанистички план Z06, во првичната нели форма беше изгласан 2016 година преку голема борба на Невена, мојата колешка од Советот, советничка од Независни. Истиот успеа да се укине. Во меѓувреме се изградија дел од зградите во оној дел на Гранд Престиж кон МТГ Логанов. Но остана моментално тој Z06 се укинат. Е, сега се јави еден момент на носење на детални урбанистички планови по блокови. Значи, кога збориме за детален урбанистички план, ова е само блок 11. Еден од блоковите во рамките на целиот тој опфат. Опфатот ви е од 8 септември до Московска, односно од Партизанска до МТГ Логанов. Цела таа куска представува дуб Z06. Моментално, што е спорно сега? Тука благодарам на Богодан, да, да е прашањето. Гледаме позади 3D анимација, јас гледам доволно зеленило внатре. Јас сакав да направам вове затоа што овој дел тука нема да влијае само на оваа коцка која што сега се носи, значи тој блок 11. Вие имате тука други блокови кои што се залепени со него, например блок 5 кој што е веднаш до овој блок, каде што исто имате високи згради. Збориме за едно концентрирање на население во рамките на еден мал простор. Не би сакала многу да се расфрлам, значи ние токму поради тоа и вчера правевме еден граѓански собир во смисол да се објасни колку се ова ќе има влијание на останатите жители, не само на овој дел. Има голем проблем пред се тоа што овдека се предвидува енормно голем број на жители. Бројот на жители е многу голем и поголем од тоа што предвидува ГУП-от, затоа што во рамките на овој не фактички актуелен туку истекнат ГУП, но генерален урбанистички план, новиот е се уште во подготовка, а требаше веќе во 2020 да биде изгласан, односно донесен нов ГУП. Значи, по стариот ГУП постојат такви линиски центри. Тие линиски центри му возможуваат на инвеститорите да градат згради во рамките на покрај булеварите, линиски, затоа се велат линиски центри во линиите, каде што бројот на жители не влегува во вкупната пресметка на бројот на жители. Кога го разгледавме овој детален урбанистички план за блок 11, тука се предвидуваат некаде заедно со линискиот центар околу 8300 и нешто жители. По деталниот урбанистички план, таму стои друга сума, да кажеме, сега ќе ве излажам точно околу 3000 и нешто беа, но во рамките на линиските центри се дополнува до 8000 и нешто луѓе во самата, во само овој блок. Значи, овој... Каде ќе учат децата од овие луѓе? Кои училишта и градинки ќе имали место? Што вели градоначалникот? Ништо не е предвидено. Во рамките на овој дуб се предвидени, значи, само комерцијални објекти и стамбени објекти. Со тоа што тука наоѓаме и многу забелешки. Овие покажувате виртуелната презентација. Виртуелната презентација не значи дека ќе биде вака реализирано. Ние тоа што вака го гласаме, воопшто не изгледа како ова што се презентира како проект. Може би ќе биде таков проектот, не велиме, но ние со гласање на тој дуп, нашто ни е прикажан, односно кога би дошол на гласање во Совет, би требале да прифатиме две огромни коцки од по 108 метра висина, од кои што во првиот дел, односно кон булеварот Гологанов и 8 септември, имате стамбен простор, значи високи згради од 108 метри. И во вториот дел, исто така дозволена висина 108 метри за мешан деловен, односно комерцијален простор и исто така стамбени објекти. Ова што ви го прикажува тука авторот, односно урбанистот кој што го креира, воопшто не се одисва со тоа што е нацртано на сликата. Еве, лично јас баш го прашав дали зградата е до самиот тротоар на МТГ Логанов. Рече, да, искористено е до самиот крај. На визуализацијава ја гледам дрвореди, простор за пешаци. Значи, апсолутно ова е нешто
како би сакале да изгледа, како би сакал да изгледа урбанистот. Вака дали ќе се реализира, ние даваме дозвола да се реализира како сака инвеститорот. Значи може да кажат, а не, ние заклучивме, може да биде ова цел блок, ќе одиме од крај до крај на површината и ќе направиме зграда врзана од 108 метри висина на по цела должина. Првата забелешка, значи бројот на жители енормно се зголемува. Второ, сликава не соодислува со тоа што ние го гласаме. Трета забелешка, инфраструктурни објекти апсолутно нема. Пред се градинки, се спомна можност, нели како може приватна градинка некој ако сака во тие нели комерцијални објекти или деловни објекти да отвори, тоа не е решение, збориме значи за решение за сите жители на тој дел, односно за градинка и основно училиште. Во рамките на, како што веќе претходно кажав, цел тој дуб Z06, каде што би припаѓале тие деца, имате едно основно училиште Коменски, преку улица тој веќе друг дуб е Владо Тасевски, а градинка има само една, мислам дека објект на Мајски цвет. Нема веќе простор да се приберат и постоечките жители. Камо ли новите жители од 8000, не знам колку би била деца, се прави, а некои пресметки не би сакала да играм со бројки, но воопшто не се размислува за хуманиот аспект. Тука се размислува само за инвестицијата на собственикот на пласот. Никогаш не сме сметале, како независни, затоа сме во Советот, дека основен импакт за носење на детални урбанистички планови треба да биде профитот и интересите на тој што гради. Пред се интересите на хумано живење, добра инфраструктура, значи потоа во однос на водовод, канализација, на снабдување со електрична енергија. Да, во рамките на дупот тие сите дозволи се добиени, но кога ги пресметуваат одредени кај на слуги кои што се разбираат во темата, велат овие вредности тука не можат со постоечката инфраструктура. Значи треба да се предвиди, а никаде во текстуалниот дел не е наведено каде ќе се изведи, што ќе се предвиди. И таа е во надлежност на општината, колку општината се обрзува да ја изведе. Имаме примери во праксата во Карпош, каде што немате ни пристапни улици изведени кои што се веќе нацртани во дупот, бидејќи само во надлежност на општината. Кој нас не гарантира дека сето тоа ќе може, ќе ги обслужи овие граѓани и нема да се создадат проблеми во однос на животот на другите. Вчера направивте јавна презентација на овој проект. Каков е одзивот на луѓето? Што велат тие? Успеавте да анимирате? Да, видете, луѓето многу се вознемирија и вие во најавата направивте една грешка, велите ке се градат. За да се градат треба да има актуелен дуб за тој блок. Актуелен дуб нема. Значи, тој треба да биде изгласан. Во моментот е процедурата на негова јавна презентација, односно јавна анкета, каде што граѓаните треба да се изјаснат. Токму, токму затоа и ние направивме овој граѓански собир, да ги запознаеме граѓаните како можат да го дадат своето мислење. За позитивно, нели, секако, нема потреба, нели, да ургираат, но ако имаат негативно или забелешки некакви во однос на самиот дуб, како може да пополнат анкетно ливче, да го достават до општината, за да се разгледаат забелешките и сите проблеми кои што граѓаните ги констатираат во рамките на едно вакво решение. Токму затоа беше и граѓанскиот собир. Многу од нашите граѓани не знаат дека можат преку анкетен лист да достават забелешки и дека истите тие мораат да бидат разгледани од општината и да им биде одговорено на нив. Доколку се забелешките реални и општината најде дека има навистина такви проблеми, таа треба да реагира до самиот урбанист и да тој ги исправи. Доколку ги исправи и има поголеми промени во рамките на урбанистичкиот проект, треба да се направи нова јавна презентација и нова јавна анкета. Значи, граѓаните имаат механизам преку оваа јавна анкета да самите реагираат. За граѓанскиот собир, кој што мислам дека за прв пат се организира во рамките на Општина Карпаш во овој облик, е начин на кој што они можат да се запознаат што се може да направат и кои, например, стручните лица, кои проблеми ги увидуваат и да и они увидат дека навистина такви проблеми постојат. Поред жителите локални се вознемириле, како што рекавте вчера, тоа е и очекувано. Каква е првата, првичната реакција од како го видоа овој план, односно проект на советниците, кај вас, вашите колеги, бидејќи независни за Карпуш сте двајца, можно ја ли затоа го почнав да не верувам да, дека ќе да не сгрешам и во иднина да биде изгласан овој детален не верувам бидејќи вчера на граѓанскиот собир се обрати координаторот на советничката група на СДСМ и даде уверение јавно пред граѓаните дека советничката група на СДСМ нема да го гласа овој блок детален урбанистички план од блок 11. Исто така во однос на контактите и секако писанијата на колегите советници од советничката група на ВМРО-ДПМНЕ гледаме големи несогласувања со вака представен дуб.
Левица веќе се има неколку пати изјаснено советниците на Левица дека нема да дозволат вакво нешто да се реализира, така што мислам дека тешко би се изгласал. Кое е решението што прашање би го понудила како совет на инвеститорот? Што е за советот и за жителите прифатливо? Јас започнав со еден историјат за тоа што начално урбанистот се обиде за тоа што виде од самиот старт, не имавме една презентација на самиот почеток на нашиот мандат пред советниците, на овој ДУП Z06 блок 11, во кој што ни беше дадена една куцка, вие гласајте, па ние ќе правиме идејно решение. Сите рипнавме, рековме како замислувате тоа, нема можност така да се гласа, па се дојде до две куцки кои што треба да ги гласаме. Независно, кога самиот урбанист примете дека има големо нерасположение, се обиде да направи некакви работилници со членови од Советот, со членови на разни граѓански издруженија. И како вели од тие, јас избеков ваков заклучок. Се извинувам, но заклучокот баш и не е тоа што ние го наведувавме. Значи, има исто една голема забелешка. Згради од 35 ката, знаете ли какво осенчување сенка ќе дадат на околниот простор? Колку ќе намалат вредноста на имотот на останатите жители што граничат со тој простор? Тој дел на Тафталиџа начално беа се ниски куќи. Тие куќи од другата страна на улицата, на улица Прашка, имаат право на П плюс 2 плюс ПК како единични како нели стамбени единици од А1, односно приватни куќи. Ако се дозволи еден вако изгласување на една ваков детален урбанистички план, не само што ќе им се намали вредноста, туку ќе се одземе и од нивниот волумен. Поради усогласување со генералниот урбанистички план може да не им биде ни дозволено тоа што со закон им е гарантирано да го да довршат надградба или изградба на тие објекти кои што веќе ги имаат. Во однос на заклопувањето нели на погледот кон водно, тоа веќе им се случи на дел од Прашка. Нели, немаат ниту поглед кон водно, ниту сонце во одреден дел од денот. Колку се високи зградите, може дури да покријат до гимназијата Ѓурги Димитров дел од игралиштето и дел од училниците, да во одреден период од денот воопшто немаат сонце. Според ова што го зборувате, се очекува силен отпор, бидејќи повеќе советнички групи велите дека се против. Да, силен, така што и не ми е јасна настапот на градоначалникот кој што е така уверен во тоа дека ова вистинско урбанистичко решение, ова е вистинско цементирано решение. Урбанизам значи нешто друго, јавниот интерес пред се. Јавниот интерес според нашата видување и овој граѓански собир е дека такво нешто не смее да се дозволи и не се однесува само на нивните непосредни комши. Например, од другата страна, од Козле страната, жителите исто реагираат, ние веќе имаме проблем со изградените на настал згради. Што ќе се случи кога ова чудовиште тука ќе не го направите? Каков се проблем ќе ни се јави во однос на сите инфраструктурни моменти? Дали вода, дали паркинг, дали... Паркинг не сакам ни да спомнувам, затоа што тоа најболнато има општо низ градот Скопје. Значи, има страшен отпор од сите од страна на многу голем број на жители на целата територија на општината, не само на делот што граничи со нив. Зошто е толку самоуверен градоначалникот дека ова вистинското решение, на вистина не знам, но ќе имаме секако можност да видиме и презентацијата во рамките на урбанистичкото презентирање од урбанизмот во самата општина во вторник е тоа во 13 часот, па тука може ќе дознаеме зошто мисла дека треба да го прифатиме таков како што е. Нас не беше презентиран еднаш на седница, ги кажавме моментите дека ова е неспоиво со тоа што ние го замислуваме за овој дел, но секако кај нас некако се односите поставени дека главен фактор е интересот на инвеститорот, а не јавниот интерес и тоа мора да некако да се даде на знаење дека не може така понатаму и дека веќе немаме, самата општина е толку запушена што ние немаме начин да имаме квалитетен живот во рамките на било кој дел од општината. Господин Стојански, благодарам за гостувањето. Нема проблем, благодарам.